Барак Обама за предстојните midterms избори во Америка. Сними видео во кој ги повикува гласачите зошто треба да гласаат за Демократската партија, а меѓу причините го наведе и извештајот за неидентификувани летечки објекти. And we finally released that huge report about aliens. Oh. Sorry, I mean unidentified aerial phenomena. I think these are some pretty good reasons to vote, but I don't need to tell you that there's a lot more that needs to be done. Ова е уште една причина дека е комплетно променета политиката кон проучувањето на феноменот НЛО. Откако американската војска и влада јавно признаа дека овие објекти се вистински и дека ги истражуваат, откако двајца поранешни председатели на САД, двајца поранешни директори на ЦИА, сега и бројни научници, односно и академската фела го менува мислењето, а со тоа дојде и промената во медиумите, бидејќи сега и новинарите се чувствуваат безбедни да информираат за феноменот НЛО. Со ова, веројатно сме во последните фази на спремањето на земјената популација дека дефинитивно следува точката на контакт. Откако повеќе од 70 години темата беше стигматизирана и никој воен припадник не смееше да пријавува вакви случаи доколку не сакаше неговата кариера да потоне, сега имаме комплетен пресврт откако беа објавени трите воени видеа од американската војска на кои јасно се гледаат блиски средби на американските воени пилоти со неидентификувани летечки објекти кои покажуваат технологија која нема никој на планетата Земја. И воените припадници јавно зборуваат нова тема и ги пријавуваат случаите со ваквите летала кои покажуваат технологија која нема на нашиот свет. А веројатно и председателот Барак Обама знае далеку повеќе отколку што може да каже во јавноста. А ова не е ни прв пат да зборува вака лесно и отворено на темата НЛО. Кога беше гостин во шоуто Late Late Show на американската телевизија CBS, Обама минатата година рече: «Она што е вистина, и јас сум сериозен, е дека има снимки и записи од објекти на небото за кои не знаеме точно што се, не можеме да објасниме како се движат, тие немаат лесно објаснета шема. Мислам дека луѓето се уште сериозно го сваќаат обидот да истражат и да сватат што е тоа». Признанието на Обама дека всушност има снимки и записи за објекти на небото за кои американската војска и влада не знаат што се, ево согласност со поширокото признание од официјалните лица по децении негирање дека феноменот НЛО е дефинитивно реален и дека војската скоро еден век тајно го истражувала, а сега веќе отворено признава дека го истражува. Трајната дебата за тоа дали НЛО се предизвикани од вонземски суштества повторно ќе биде во центарот на вниманието, бидејќи американските разузнавачки агенции, по конкретно канцеларијата на директорот на национално разузнавање, на Конгресот му достави нов извештај за неидентификуваните летечки објекти. Извештајот содржи 22 страници и во него се наведува дека има повеќе од 150 случаи на необјаснети средби со НЛО од страна на воени и владени представници само во изминатата година. Канцеларијата на директорот за национално разузнавање ODNI анализира 366 случаи и само околу половина од нив може да се објаснат. Некои од случаите вклучуваат видео снимено од беспилотно летало Reaper, кое врши надзор на Блискиот Исток и кое снимило групи на објекти како летаат наоколу, а потоа одеднаш ги снимува од екранот. Друга снимка е слична на познатата средба на американските воени пилоти кои виделе, снимиле и регистрирале на радар летала во облик на тик-так и гимбал, како летаат во близина на областите за обука на источниот и западниот брег на САД, движејќи се со суперсонични брзини, изведувајќи неверојатни маневри без очигледни средства за погон. Гесилите од острите вртења на овие летала беа толку екстремни што доколку во нив има човек, човекот би бил буквално претворен во супа. Но некои од случаите на пријавени чудни летала се всушност странски летала за надзор. Меѓу нив и кинески шпионски беспилотни летала кои се обидуваа да соберат информации за обуката на американските воени пилоти. Сепак 150 случаи канцеларијата на директорот за национално разузнавање не може да ги објасни.
Јавната верзија на извештајот, лишена од доверливи информации, е една работа, а конгресмените ќе добијат класифицирана, продолжена верзија во која има уште повеќе интересни информации. Ваков извештај веќе еднаш беше доставен и во него се тврдеше дека од 144 пријавени случаи од припадниците на американската војска, разрешен бил само еден. Исто така, неодамно беше откриено дека НАСА ја започна својата студија за проучување на неидентификуваните летечки објекти, но во исто време беше објавено дека НАСА нема да користи класифицирани информации, со што не би требало да очекуваме некои кој знае какви сознанија или заклучоци на оваа студија. НАСА состави тим од 16 научници со цел да се истражат неидентификуваните воздушни феномени, како што сега ги нарекуваат неидентификуваните летечки објекти. Оваа вест дојде откако на повеќе наврати администраторот на НАСА Бил Нелсон, кој е поранешен астронаут на НАСА, јавно зборуваше дека му верува на американските воени пилоти кога кажуваат дека гледаат неидентификувани летечки објекти и истовреме тврдеше дека не верува дека сме сами во Вселената. Но, кога сме кај НАСА, НАСА веројатно знае далеку повеќе од она што јавно го кажува, бидејќи, доколку пребарате на YouTube, ќе најдете неверојатни снимки, и тоа оригинални снимки на НАСА, кои самата Вселенска агенција ги објавувала од мисиите Аполо. На некој од нив се гледаат чудни светла, на некој од нив се слушаат интересни коментари на астронаутите, во кои што јасно до Хјустон пријавуваат неидентификувани објекти. Не мора да значи дека тоа се вонземски летала, но сепак се неидентификувани објекти. А во една трансмисија за време на летот на Аполо 8 на 21 декември 1968 година, кога астронаутите на НАСА беа на пат околу мистериозната темна страна на месечината, додека се обидуваа да се вратат дома на Земјата, тие до Хјустон ја испратија оваа порака. Хјустон, биди информиран дека постои Дедо Мраз. Оваа порака ја испрати астронаутот на НАСА Джим Лоуел, на што НАСА одговори: That's affirmative. You're the best ones to know. Потврдуваме, вие тоа најдобро го знаете. Што виделе на темната страна на месечината астронаутите на НАСА при мисијата Аполо 8? Веројатно само тие и НАСА знаат. Откако во 2017-та излегоа трите воени видеа на кои се гледаат блиски средби со НЛО, се чувствува НЛО ренесансата. Тоа беше пресвртниот момент во кој што се направи огромна промена во официјалните политики и официјалните гледишта кон оваа тема. Како што рековме, веројатно сме во последните фази на спремањето на земената популација дека конечно ќе дојдеме до точката на контакт. И што да се каже на крај од овој извештај? Во време кога цела Африка врие со војни, глад, болести, во време кога имаме конфликти меѓу Индија и Пакистан, меѓу Азербејџан и Ерменија, во Украина, во Јемен, Сирија, Либија, натегнатост меѓу Северна и Јужна Кореја, меѓу Кина и Тајван, нерешени проблеми кои може да прераснат во конфликти на сите населени континенти на оваа планета, може би како што американскиот председател Роналд Реган во 1988 година во Обединетите нации рече: In our obsession with antagonisms of the moment, we often forget how much unites all the members of humanity. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bond. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. And yet I ask you, is not an alien force already among us? What could be more alien to the
universal aspirations of our peoples than war and the threat of war.